Гостивар по четврти пат ќе биде дом на театарската магија. Утре вечер со претставата „Кокошка“ на бугарскиот театар „Сфумато“ почнува четвртото издание на Меѓународниот театарски фестивал „Отело“. Поради пандемијата, претставите ќе се играат на отворена сцена во кругот на објектот на „Игнација“, под мерки за заштита од коронавирус. Ние се трудиме да правиме фестивал, како веќе вие сите знаете, со мерките и протоколот што го донесува владата, не ни е дозволено да ги организираме ваквите евенементи во затвореност, значи сме принудени да правиме на летна сцена или на ваков отворен простор, бидејќи веќе сите знаеме тоа што се случува во целиот свет. Затоа ние се трудивме максимално да го правиме тоа што е потребно за да го организираме четвртата едиција на фестивалот „Отело“. Влезот е бесплатен, бројот на публиката ограничен и носењето на маски задолжително. На програма се ставени претстави со помалу број на актерска екипа, за да се избегнат гужви и да се намалат ризиците. Ќе има пет фестивалски вечери. Првата ноќ ќе биде театарот „Сфумато“ од Софија, Бугарија, со „Кокошка“. Втората вечер ќе биде Тетовски театар и Тетовскиот универзитет со „Зоолошка приказна“. Третата вечер ќе биде театарот „Златен Елец“ од Скопје, „Не ми го чепкај пивото“. Четвртата вечер ќе биде Градски театар од Прешево, Србија, со „Мистерија“ и петтата вечер ќе биде продукција ДВШ од Тирана, Албанија, со „Не слушам, не гледам и не зборувам“. Овие се прилично комедии, поради тоа што сакаме да ги насмееме тие што ќе бидат и ќе ги гледат овие претстави. Претставите влегуваат во конкуренција за наградите најдобра претстава, режисер, актер и актерка. Театарскиот фестивал „Отело“ се реализира со поддршка на Министерството за култура и Општина Гостивар.